Учениците од второ одделение кај наставникот Гоце Бумбаровски во основното училиште Кочо Рацин во Прилеп, денеска на училиште дојдоја маскирани или по прилепски преправени, поради вчерашниот празник Прочка. Ова е само еден дел од нестандардниот начин на учење кај Бумбаровски, поради кој учениците повеќе сакаат да се на училиште, отколку да седат дома. Што се прави на Прочка? Се просто. Секоја година се маскирате? Да. Но им не достигаат две другарчиња, Михаил Рапиновски и Давид Олговски, кои поради здравствената состојба, цела година не се излезени од дома поради пандемијата и посетуваат настава онлайн. Маските да ги фрлиме, да нема корона, да си ги видиме на смевките сите. Да нема корона, за да можеме сите да се гушкаме. Другарчињата ти недостасуваат што не се тука? Да. Што ти недостасува најмногу со нив, што правевте? Игравме. Долговски за да се поздрави со своите другарчиња, дури им испрати и видео порака. Докторките во Скопје ми рекоа дека нема да можам да ме на училиште заради моето здравје и затоа треба да одржувам онлайн часови дома. Но јас сум многу тажен дека не одам на училиште затоа што таму е забавно со мојот учител и со моите другарчиња. Мојот учител е најдобриот учител во светот, затоа што ни објаснува убо и многу е добар, за да разбериме ние се. Јас сакам дом на училиште, затоа што таму е забавно, пишуваме, па читаме, па раскажуваме, па шеги си кажуваме. Ама најомилено ми е дека правиме зелки. А зелка е каде што цело одделение со учителот се гушкаат заедно. Инеко на 11 март се наврши точно една година откако се затвори училиштата поради пандемијата. Долговски е едно од многуте деца кај нас, кои учат онлайн, но неговата желба да учи и да се врати на училиште е поголема од се. Многу ми недостасуваат децата, учителот, учелницата и целото училиште. Секој ден се трудам да ги одржувам онлайн часовите со наставникот, но оди тешко. Затоа што интернетот кочи, па не можеме да се приклучиме или наставникот или јас, па не можеме да се слушниме, се нервираме јас и наставникот. Не сакам да го гледам наставникот само како слика, сакам да бидам на училиште и да го гледам во истински живот. Сакам да заврши вирусот корона најбрзо што може, за да се вратам на училиште се со моите другарчиња и со мојот учител. И наставникот Бумбаровски вели дека и нему му недостасува нормалниот начин на настава, особено што со маските е малку потешко да се учи изговарањето на зборовите и буквите, но се надева дека се тоа ќе заврши забрзо. Давид пак е ученик кој што има невиден талент. Тој често пати знае да не изненади на онлайн настава и сите домашни работи кои што ги изработува, кои што задолженијата кои што јас му ги давам, ми ги праќа во видео порака. И можам да кажам дека иако Давид е второ одделение, ние со него почнуваме да работиме материјал за трето, четврто и петто одделение, како што се македонски јазик и математика. Учениците ги поздравија своите одсутни другарчиња и им посакаа да се видат што е можно побрзо. Давид, Михаил, ве сакаме!